Добар ден сите, почитувани представници на медиумите. Оваа влада и ДПМН се очигледно сериозно вмешани во криминал на лица од најголема доверба на премиерот во континуитет се во комуникација со подземните наркокланови. Имаме сериозни причини да прашаме дали сме сведоци на целоста криминализација на ВМРО ДПМН и владата предводена од Христијан Мицковски. Фактите се загрижувачки и алармантни. Ангел Самараков, човек од најтесното обезбедување на премиерот Мицковски, е фатен како оддава доверливи информации на лица од скопската населба Грчец, средина добро позната по активностите на организираниот криминал. Самараков не е случајно обезбедувач кој се нашол до премиерот. Тој е лојален партиски кадар на ВМРО ДПМН. Неговата сопруга е вработена во општина Велес и беше кандидат за советник на локалните избори. Исто така од редовите на ВМРО ДПМН. Ова значи дека се работи за човек од неблискиот круг на доверба на Мицковски. Ако ова не е изолиран случај, пред само неколку месеци шефот на обезбедувањето на премиерот нападна полицаец кој бил на должност за време на акција за борба против дрога. Се обидел да ја спречи полицијата во претрес на скопски локал, случај за кој јавноста дозна само откако медиумите го обзнанија, па не можеше да се сокрие. Два инцидента, двајца блиски луѓе од Мицковски и два обиди од МВР да се прикрие скандалот. Два пати вистината излезе на виделнија само благодарение на медиумскиот притисок. Затоа прашуваме, зошто луѓето од доверба на премиерот имаат соработка со подземјето? Дали ова е случајна состојба или организирана шема? Дали веќе не зборуваме за влада, туку за структура длабоко поврзана со криминални мрежи? И клучното прашање, како обезбедувачот имал такви документи? Кој му ги дал доверливите информации? Кој друг е вклучен во скандалот од Министерството за внатрешни работи? Само една година откако ВМРО ДПМН презеде власта, државата се соочува со бројни несериозни криминални инциденти и улични пресметки во последната деценија. И тоа не е случајно. Денес прашуваме дали државата ја води владата или криминалното подземе преку луѓето на Мицковски. Ова не е политички напад, ова е аларм. Ако премиерот на една држава се окружува со луѓе кои саботираат полицијата и им пренесуваат тајни на криминалци, тогаш прашањето е кој навистина ја води државата. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија бара итна и целосна истрага. Бараме политичка и институционална одговорност. И бараме граѓаните да знаат што се случува за затворените врати на оваа власт. Ова не е борба за власт. Ова е борба за каква држава ќе бидеме. Правна и безбедна или заробена од мафијата. Благодарам.